Тоа не е пензија, тоа е додаток на пензија. Пред да кажам за таа редовност, јас морам да изразам една голема, голема благодарност на Министерството, кај што се започнати работите, се разбира, на владата, а и на крајот на парламентот кој што го донесе законот. Дали ги добиваме редовно пензиите? Па, не ги добиваме баш редовно, меѓутоа, благодарноста е многу поголема што воопшто ги добиваме, а знаеме во какви состојби сме и веројатно буџетот, финансиите, Министерството за финансии води грижа каде треба, што треба, каде да се даде предност. Морам да признам, неколку пати ни имаат закаснето по два месеца. Тие пензии, еднаш дури и три месеца ги добивме наеднаш. Малку е лошо за тие добитниците кои ги добиваат, веќе ги вклучиле во своите семејни буџети тие средства и веќе ги планирале, ги вкалкулирале своите давачки кои што треба да ги даваат и бидејќи се касни по еден-два месеца и не ги дале они ануитети, оние потребни работи, се доваѓа до малку непријатни и незгодни ситуации. Мој апел е во името на сите овие мои колеги драги кои го имаат добиено, им пожелувам уште на многу поволе да ги добијат. Апел е до Министерството, не се тоа големи средства. Љубезно ги молам, нека ги вклучат, нека успеат некако, нека им ги пуштаат на време. Приближно колку и другата пензија, пак ќе кажам, вклучени се во семејниот буџет и тие се веќе предвидени како трошок. И ако не дојдат два месеца, трошокот се зголемува, се зголемуваат и пријавите и поканите за да се тие средства платат.